Обнова на патиката на третиот Пихчевски водопад Скокото за да можат лицата со попречености да стигнат до оваа ретка креација на природата. Оваа идеја е делот на градиниот проект на средношколецот Андреј Бубевски од Берово, кој разработил план за зачувување на водните ресурси во Брегалничкиот регион. Тој предвидува и намалување на хидроцентралите. Исто така имаме дел од проектот ќе ни биде и намалување на хидроцентралите кои се наоѓаат поради бидејќи поради хидроцентралите се намали многу бројот на речните на речниот биодиверзитет кој се наоѓа. А имаме намалување на пастрмката, речната пастрмка. Со тоа ќе можеме да ги намалиме хидроцентралите и да се зголеми пак бројот на речната пастрмка. Размислувањата на Андреј се само едни од наградините на конкурсот што го спроведува граѓанската организација Екологик во рамки на кампањата Разбистри се на Институтот за комуникациски студии. И неговите врсници креираа многу иновативни решенија како да се спречи загубата на водите во Брегалничкиот регион. Всушност, јас немав една идеја, току имав повеќе мали идеи. Едно првото најголемото беше отварање на веќе постоечките пречистителни станици, кои што се изградени, но не се во употреба. Исто така, едуцирање на помалите, дека градење на нови навики и воведување на поголеми казни за луѓето што веќе загадуваат. Да се засадуваат повеќе дрвја околу реките, а исто да се пријават за волонтерство, многу што ќе учествуваат всушност, и да се прочистуваат реките. Негативно е тоа што по течењето на реката Брегалница има изградено голем број на пречистителни станици, ама тие пречистителни станици не се во добра функција и сметам дека многу брзо треба да се започне со работа во делот во подобрување на нивните функции. Во едукативниот центар за зачувување на природата Негрево, средношколците ги добија своите награди и се запознаваа со биолошката разновидност во Брегалничкиот регион преку различни едукативни предавања. Најпрво учениците ги запознавме нели со Брегалничкиот регион, со реката Брегалница, се запознаа со третман за пречистување на отпадни води или на кој начин на функционирен на пречистителна станица за отпадни води, кои што многу придонесуваат за овој регион тие пречистителни станици, бидејќи се едни од најпаметните решенија за контрола на загадувањето. Видоа збирка на семиња од Брегалничкиот регион, биодиверзитетот кој што се наоѓа во овој регион и секако има можност да микроскопираат и да видат некои жители на сладките води, бидејќи нели конкурсот беше поврзан со реката Брегалница. Според истражувањата на Институтот за светски ресурси, источниот дел на Македонија во следните децении ќе претрпи најголеми загуби на вода. И поради тоа од Сдруженијето Екологик сметаат дека треба да се слушнат мислењата и идеите на средношколците токму од овој крај. Треба да направат истражување за каква била Брегалница во минатото, потоа да доловат состојбата на Брегалница во сегашноста и притоа да предложат решенија како сакаат да ја гледат во иднина. Така што имавме навистина многу иновативни идеи кои што учениците ви ги споделија, впрочем и на вам и на сите присутни тука. И сето тоа заврши со онлайн настан кој што повторно го одбележавме со друг значаен ден, 22 април, ден на планетата Земја. Главната награда на надпреварот водните ресурси во моето место на живење, минато сегашност иднина беше велосипед. Победникот Андреј во духот на споделувањето и грижата реши да го извози до своето место, каде ќе го подари на дете кое што нема велосипед. Мојата идеја за велосипедот е да го донирам на некое дете кое нема велосипед, со тоа страна што тоа ќе се радува на велосипедот и што така ќе го вози и ќе има среќно детство. Едукативната авантура во Негрево заврши со прошетка по патеката на Петко и шумските жители, а средношколците се запознаа и со инсектојадното растение муволовка.